Јаболка, мандарини, ореви, бадеми, костини, суви смокви и сливи, најбарени на денешниот пазарен ден во Штип. Граѓаните купуваа исклучливо за Бадник и трпезата која, како што велат, треба да е полна и богата. Зем.не телевизија тие истакнаа дека цените се речиси складни, па затоа си дозволија од сѐ по нешто. Различно за секој. Има и скапо и ефтино. За Бадник јабучки, орешчиња и тоа. Сушени овошки, нешто? Па нешто сега ќе видам, смокви нешто, ќе видам како оде. И така. Па, према примањата малку е поскапо. Скапе, скапе. Баѓи ли скапе? Спрема кој има пари, тај. А вака што си купите сега? Сега јаболки, мандарини и тие работи. Не, ораси оваа година не чинат орасите. Купиме тоа најопходното што е, мандаринки, викам ти, јаболки. И сукано жената ќе осука и тоа. Сушено овошје, па, ово, суви сливи, а? Купиме, купиме. Се што треба, купиме. За Бадник, ораси, се нешто што треба. Сушени овошки нешто? А, јаболки, во, се крушки, а? Смоквички? Смоквички, се, се, синко. Среќни празници. А, фала и на вас, среќни нека бидат, чедо. Јас сега купувам по малку од се. Па, здрави живи. Има салата, јабуки, нешто овоштие, мандарини, нешто. Што ќе дојде тоа? Заклучно за Бадник ли е тоа? Не, секојдневно е тоа, мислам, за да има за живот. 365 дена се празници. Гранка си купи. А за што? За Божик. И убаво ли да се Убаво е, убаво. Гранка си купи. А за што? За Божик. И убаво ли да се Убаво е, убаво. Цените според продавачите се ефтини, но велат дека овој петок е послаба побарувачката споредбено со минатите петоци. Здраве! Најпрво здраве. После род да има, земјоделие да врва. И нови, тешко за нови земјоделци. Млади тешко. Цената за јалката 60 килото и 50 даваме. Нешто марулата 30, 40 парчето. Карфиоло 60 килото. Тие се цените. Па, средно да ти кажам. Не е как што беше пораните години. Не знам, до пари ли е, народ ли нема, има нешто. Нешто не чине. А шо работа, не знам. Карфиол. Ништо, и зелка малку останало и тоа. Скапо ли е? По која цена се продава? 50 динара, многу ефтино. Треба да работиме повише, за да имаме повише. А вака има ли побарувачка? Ретко, сега ради празникот може. Послабо. Послабо сега. Има ли раздвиженост народ? Има сега, пензија зема и ќе излезат, ќе зимат. Многу тешко е, ама на никој не му се работе. Сите бегаа у странство, таму е печалбата. Божим, не верувам јас по мое. Тука ако се работи, ќе спечалиш и тука. Инаку овој петок се продаваа и бадниковите гранчиња, кои се продаваа до 20 денари. Се продаваше и домашни разновидни чаеви, а најдоминантни беа сушените овошки.